Статутарната преамбула на Организацијата на жени веќе 72 години ги става жените во прв план, а преку нив и семејството. Ако пред повеќе од 7 децении жените се учеа за што служи сапунот, денешната динамика наметнува нови потреби – бизнис. За проектот Денови за едукација на жените предприемачи од Пелагонискиот регион, организацијата под покровителство на Министерството за економија и бизнис Асоциацијата на жени најави спроведување. Убаво е кога се обраќа внимание на жените во предприемништвото, бидејќи се уште има потреба, бидејќи малку полесно им е на мажите да работат во бизнис, ке им се каже преку предавачката госпоѓата Верица Мажевска, која што е наша битолчанка, работи во Скопје и беше многу драго што ќе биде дел од овој проект со нас и ке им покаже на битолчанки, на жените од Могила и од Новаци, што да прават доколку во својот ум имаат оние кои што веќе почнале со бизнис, дали имаат проблеми, оние кои што сакаат да почнат, како да ги одважат да го направат тој чекор, а оние кои воопшто не размислуваат за бизнис да почнат да размислуваат. Обкружени со менталитет, Балкан и патриархално воспитување, на македонските жени им е тешко да го напуштат домот и да отворат бизнис. Прво и основно, ова е Балкан. Жената е традиционална и жената е домаќинка. Зборувам за жените можеби од моја возраст и нешто помлади. Не зборувам за оние од твојата возраст. Бидејќи новите, младите жени се поинакви. За среќа, факт. Тоа е едно. Друга работа. Во едукативните предавања кои што ги имаме, многу често се говори со факти дека имотите кои што се во собственост на одредена фамилија, на одредено семејство, во 80% од случаите се на име на мажот. На име на мажот. И мажот ги предава многу почесто на синот отколку на керката. Многу почесто. Велам, значи исклучоци има, но ваква е состојбата. За разлика во другите развиени земји, без поговор, без разговор се дели по третина, по пола или по било како на сите деца кои што се во фамилијата. Тоа е второ. И многу полесно е на одредено семејство, барем така кажуваат податоците кои што сме ги собирале од терен, многу полесно е кој и бизнис да се отвори, да се именува на име на главата на фамилијата на мажот. Ги има во малите бизниси, но не и во големите, оние кои се препишуваат на машкиот свет во кој нема место за жените. Изгледа како хендикеп за жената, бидејќи работи ситни мали бизниси, но од друга страна е среќа, бидејќи нема затворање на таков бизнис. И во тие бизниси многу малку се борчи. Никој никому не борчи. Она што, условно речено, во машките бизниси, во покрупните бизниси, е проблем број 1, борчењето. Значи, јас тебе ти борчам, мене ми борчат овие позади, кај што имам сечено фактури. Овие едукативни трибини во Битола ќе се случат на 31 јануари и 1 февруари во Универзитетската библиотека, додека на 2 и 3 февруари ќе се случат во општините Могила и Новаци и добре дојдени се сите жени кои се заинтересирани велат од организацијата.